Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, денеска на Комисијата за труд и социјална политика на дневен ред се измените и дополнувањата на Законот за минимална плата, со кои создаваме услови минималната плата да изнесува најмалку 18.000 денари. Веќе од 1 април околу 80.000 работници ќе добиваат плата повисока за скоро 3.000 денари. Со ова последно зголемување, за само 4,5 години, минималната плата ја зголемивме од 8.800 денари на 18.000 денари, односно за повеќе од 100%. Ова го постигнавме, како и досега, низ еден транспарентен и конструктивен дијалог помеѓу социјалните партнери, владата, претставници на работниците и претставници на работодавачите. Работниците, вреднувањето на нивниот труд, обезбедувањето на достоинствени услови за работа се наш врвен приоритет, затоа што работниците се најголемата вредност што ја има една држава. Овој закон обезбедува извесна иднина за сите работници, затоа што со воведувањето на новиот критериум за пресметување на минималната плата, таа не може да биде пониска од 57% од висината на просечната плата. Дополнително, сакаме да напоменеме дека оваа мерка е исклучително важна и за унапредувањето на родовата еднаквост, бидејќи факт е дека во нископлатените трудоинтензивни дејности сѐ уште се повеќе присутни жените, а економското јакнење на жените е клучно за родовата еднаквост. Ги повикувам сите пратеници да ги поддржат овие измени на законот, да бидат усвоени што поскоро, затоа што се работи за подобрување на стандардот на 80.000 наши сограѓани, се работи за унапредување на нашата домашна економија. Како парламентарно мнозинство продолжуваме со реализација на мерки и политики кои значат вложување во луѓето, во подобриот стандард и повеќе пари за секое семејство. Ви благодарам.